Good evening, this is Peter Vertkovsky on 2NUI FM 103.7 in Newcastle in Nahanta. Coming up is the Macedonian radio program. Please stay with us. Добро вечер, почитувани слушатели. Бидете поздравени од мене Пеце Вртковски и на сите ви посакувам топла, убава заедничка вечер со вашите најблиски во придружба на нашата и ваша македонска радиопрограма. Вечерва ќе имате прилика да слушнете најнови соопштенија од Ньюкастел и околината, поважни вести од Македонија и вашите желби и честитки. За сите горе наведени редоследни програми, со вас е вашиот уредник и водител на македонската радиопрограма овде во Ньюкастел, Пеце Вртковски. А сега да ги проследим и соопштенијата. Соопштение од свештеникот Пецо Петровски. Утре, понеделник, 25 април, втор ден, велик ден. Службата од 9 сатот са бајлето. Вторник, 26 април, трет ден, велик ден. Службата исто така од 9 сатот са бајлето. Нека се од Бога благословени деновите кои ги славиме со многу здравје и среќа во сите домови. Пакети за Македонија. За празни пакети јавете се кај Стив Колтовски на 49684649, а полните да ги донесите кај Стив во сабота на 7 и недела на 8 мај. Едно важно соопштение за вашата чланарина за пензионерското друштво Гоце Делчев овде во Ньюкастел. Треба да си ја платите по $10 по лице за да имате бесплатен ручек во сабота на 2 јули. Во нашиот Македонски културен центар. Дојдете во црковната сала секој понеделник и четврток од 10 до 1 сатот после ручек да си ја платите вашата чланарина за ова година. Исто да си обезбедите маса и карти за овој бесплатен ручек. Како што знаете, игралната група Стив Наумов се врати со тренинзи секој петок во 6 часот вечерта во нашиот Македонски културен центар под раководство на нашиот редовен кореограф Добре Колевски. Соопштението за ручекот за сите пензионери овде во Ньюкастел имаме покана од пензионерското друштво Јордан Пиперката од Кабрамата за заеднички ручек и тоа во сабота на 14 мај. Јавете се што можете порано за да можеме да организираме автобус за во Сиднеј на тој ден. Дојдете во понеделник или четврток во црковната сала од 10 до 1 сатот и јавете се кај било кој од управата на пензионерското друштво за да знаеме да организираме автобус. А сега да проследиме нешто од поважните вести од Македонија. Николовски вели: Бугарија води дволична политика, не спроведува пресуди за СЧП за македонците. Треба да се стави крај на понижувањата. Секое следно одење во разговори дополнително ги урива македонските национални позиции. Нема да се стигне до саканиот резултат. Мислам дека декларација од страна на Бугарија во која ќе потврдат самобитноста на македонскиот народ и јасниот политички историски континуитет и самобитноста на македонскиот јазик може да биде добар импулс
во односите помеѓу двете држави. Сето останато е национално понижување на македонскиот народ, изјави Александар Николовски, подпредседател на ВМРО ДПМН, во тема на денот во дневникот на Сител. Николовски истакна дека во односите со Бугарија нема реципроцитет. Од една страна барат отворање на клубови за култура и заштита на жртвите од комунизмот, а од друга страна во сопствена држава не спроведуваат пресуди на Европскиот суд за човечки права кои се однесуваат на жртви на комунизмот и кои промовираат етничка толеранција. Јас сум член во Советот на Европа кој ги следи спроведувањето на пресудите на Европскиот суд за човечките права, вели Александар Николовски. Бугарија има бројни пресуди кои не ги спроведува. На последните две рокот за спроведување им навршува сега овие месеци и се до 2020 година. Едната е со формирање на македонски клуб за етничка толеранција во Бугарија, значи Бугарија има проблем да регистрира ваков клуб, и второто е друштво на репресирани македонци во Бугарија жртви на комунистичкиот терор, нагласи Николовски. Тој посочи дека Бугарија бара во Македонија да се признат жртвите на комунистичкиот терор, што ние го имаме направено затоа што во 2006 година се усвои во собранието рехабилитација на жртвите од комунизмот, а во исто време Бугарија има проблем да регистрира дружение на репресирани македонци жртви на комунистичкиот терор. Тоа е таа дволичност на бугарската држава и политика која постои повеќе од 150 години. Најголем проблем на Заев и на Ковачевски е што не знаат историја. Не може да се занимаваат со врвна политика без да познаваат историја, затоа што на тој начин ги уривате темелите на сопствената држава и тоа е нивниот клучен проблем во носење на националните одлуки и политичките, потенцира Николовски. Боцевски вели: во Битола во саботата не функционираше македонската држава. Поранешниот амбасадор Ивица Боцевски синоќа во дебатниот магазин Клик Плюс на телевизијата 21 истекна дека во саботата во Битола не функционирала македонската држава. Не постои приватна посета на премиер и председател. Така е во дипломатијата се најавува посета на премиер и председател. Нашиот председател реагира на Фајсбук, врховен командант на војската. Ако има против таков чин, нашиот председател требало да му каже на министерот Бујар Османи, не може да го одбие министерот, извини, ќе им кажете да не доаѓаат. Во Битола во саботата не функционираше македонската држава. Тоа што револтира и тоа што прави бесна реакција кај сите е тоа каде беше Петко во саботата. Во Македонија, во Бугарија, бележеше територија, вели Боцевски. Опаѓа бројот на активни новозаразени и починати од COVID-19. Бројот на активни случаи на COVID-19 во земјава продолжува да опаѓа и во моментов изнесува 802. Се намалува и бројот на новозаболените, а на починатите е низок и е дневниот процес на заразени. Над половина од активните 430 се Скопје, а повеќе од 100 има уште само во Битола, каде што се евидентирани 126. Болни од COVID нема во Крива Паланка, нема во Дебар, нема во Богданци, нема во Кратово, Македонски Брод и Дојран, а само по еден случај има во Свети Никола, Виница, Пробиштип, Крушево, Демихисар, Демир Капија, Пехчево и Македонска Каменица. Во претходното деноноќие бе забележени 127 нови случаи од 1908 тестови, што е околу 6,6%. Епидемиолошката состојба продолжува да се подобрува, но министерот за здравство Беким Сали сепак предупредува дека граѓаните треба да останат внимателни, а институциите подготвени. Се намалува интересот за вакцинација. Вкупниот опфат на вакцинирани е 46%. Ако Сали вели дека има доволен број вакцини за сите што сака да се имунизираат. Состојбата со COVID-19 се подобрува и во светот. Според евиденцијата на сајтот
World Matters, во изминатите 7 дена на глобално ниво, бројот на новозаболени е намален за 30%, а само во Европа за 31%. Значително зголемување од 127% се забележи во Кина, каде што во изминатата седмица се регистрирани 21,5 илјади случаи. Податоците за Северна Македонија покажува дека бројот на новозаразени е намален за 23, а на починатите за 72%. Вкупниот број COVID диагностицирани во земјата од почетокот на епидемијата изнесува 308.878, а бројот на оздравени е 298.811, а на починати е 9.265. За сега нема нови препораки од Комисијата за заразни болести за ублажување на мерките. Од вчера престана да важи обврската на домашните и странските државјани кои влегуваат во земјата задолжително да приложат сертификат за извршена вакцинација, сертификат за прележан COVID-19 во последните 180 дена, медицинска потврда за негативен тест направен 72 часа пред влезот во државата или негативен брз интеграциран надпревар 48 сати пред влезот во земјата. Веќе не важи и мерката за домашна изолација, карантин, во време траењето од 7 дена за лицата кои при влез на граничните премини нема да приложат еден од досега предвидените сертификати или потврди. Претходно беше укинато и задолжително носење маски во основните и средните училишта и во затворени простории, освен во болниците, аптеки, јавен превоз и домови за стари лица. Не се барат ниту сертификати за влез во шопинг центрите. За сега останува во сила врската за задолжително поседување сертификат за вакцинација или за прележеност за затворени делови на угостителските објекти. Почитувани слушатели, продолжуваме со вашите желби и честитки. Со песната Македонско девојче. На нашата многу сакана и поштована ќерка и сестра Ерен Митревска со наискрени желби и честитки и го честитаме 21-виот роден ден, исто и посакуваме добро здравје, убава среќа и успех во работата. Сето тоа од се срце го посакуваат таткото Зоран, мајката Валентина и милото братче Дајвет Сите Митревски.
Koga pesna zave, slave i nadme, koga oro zaigra, srce razigra. Da li ima novo i beli svet, ljubavo devojče od Makedonče? Со песната "Љубовта е сила моќ" на нашата многу сакана и поштована ќерка и сестра Анџелина со наискрени желби. Честитки и го честитаме 17-тиот роден ден со искрени желби за добро здравје, убава стреќа и весела иднина со сите најблиски. Овие убави од се срце честитки се испратени од мајката Гордана и сестрата Оливија. Со песната "Моме убаво", со најсакани топли честитки на нашата поштована и сакана внука Анџелина и го честитаме 17-тиот роден ден, исто и посакуваме здравје, среќа и успех во животот со сите нејзини блиски и сакани. Овие убави од се срце желби се посакани од дедо Кире, баба Совка и вујче Роберт, сите Митревски.
Kažija mome majka ti, slezi dolu do porti. Tvoj talika mome ubava, za mene tak sada. Tvoj talika mome ubava, za mene tak sada. Mome ubavo, izlezi na porteno. Ušted naš da te pogledna, da umra mišta ne žala. Mome ubavo, izlezi na porteno. Ušted naš da te pogledna, da umra mišta ne žala. Mome ubavo, izlezi na porteno. Ušted naš da te pogledna, da umra mišta ne žala. Da umra mišta ne žala. Со песната Анđелина. Среќен, весел и многу радосен 17-тиот роден ден на поштованата внука и братучеда Анđелина и посакуваат вујкото Зоран, војната Валентина и саканите братучеди Дајвет и Ерен Митревски. Jaz te imam samo tebe i ne te davam. I od mene ako odiš, jaz te izgoram. Star druga ruke ja čuvaš, mene bedi. Duri nazad ne se vratam, da ne pogrešim. Anđelina, Anđelina, moja si večna iznama. Anđelina, ljubavina, ne velete, zaboravija. Anđelina, Anđelina, moja si večna iznama. Anđelina, ljubavina, ne velete, zaboravija. Štom se vrati druga sretna, toj mi kaža se. Anđelina, drugja tema zaboravija. Nedela je, a ja plačam, ti se raduvaš. Svata praviš, znam te gubam, me zaboravaš. Anđelina, Anđelina, moja si večna iznama. Anđelina, ljubavina,
А сега, почитувани слушатели, ќе слушаме нешто многу убаво од групата Император Бенд. Песната носи наслов Невесто око калешо. Да ја слушниме.
više imamo, a dar mi doleće. Ar dar mi doleće, imamo šarena kutija. Ar dar mi doleće, imamo šarena kutija. Okutija ima, mamo, okutija ima. Okutija ima, mamo, raka od junaka. Okutija ima, mamo, raka od junaka. Narakata ima, mamo, narakata ima. Narakata ima, mamo, prstena burmajlija. Narakata ima, mamo, prstena burmajlija. Na prsten otpiše, mamo, na prsten otpiše. Na prsten otpiše, mamo, ime Dimitrija. Ime Dimitrija, mamo, junak makedonski. Noćva sakam da te dopram kako ikona. Site cvesti kako sveki blagi zapalam. A da sklopam race nežni ko za molitva. I da kleknam pokraj oltar srede crkvata. Mili Bože, ti si svemoken, što da storam pamke meni gde. To je moj od prvi posleden, vrati mi go par na ovoj den. Ako treba, će gi platam, site grevovi. Samo noćva, a da ljubav, usni negovi. Mili Bože, ti si svemoken, što da storam pamke meni gde. To je moj od prvi posleden, vrati mi go bar na ovoj den.
Почитувани слушатели, да проследиме нешто од вестите. Маслото за јадење ќе достигне и цена од 150 динари за литар. Цената на маслото за јадење ќе се стабилизира на ниво меѓу 130 и 155 денари. Вакви се прогнозите на производителите од сончогледовото масло, кои очекуваат дека кризата ќе потрае, поради што подолго ќе останат високите цени на храната. Но Србија воведува нови рестрикции. Ќе извезува ограничени количини на сончогледово масло, житарици и брашно, и тоа по повисоки цени. Надлежните уверуваат дека нема проблеми во снабдувањето. Во тек е испораката на договорените количини од Србија, а нерафинирано масло се набавува и од Бугарија и Руманија, но по повисоки цени. Министерот за економија верува дека најдосна во петок рефтовите во маркетите повторно ќе бидат полни со масло за јадење. Апелира граѓаните да не прават залихи. Во меѓувреме се прават стратегии за зголемување на насадите со сончоглед со цел да се намали увозната зависност на производството на масло за јадење. Производителите на масло бараат да се зголеми одгледувањето на сончоглед, бидејќи производството на таа култура е намалено за 90% и поради тоа мора да се увезува. Јагнешкото се продава за 120 денари поскапо од лани, месарниците полни, џеповите празни. Слабо продажбата на јагнината на сточниот пазар во Битола. Се продаваат од 200 до 250 денари за килограм жива мера. Сточарите велат дека цената е многу ниска со оглед на поскапувањето на концентратот и храната. Луѓето мислат дека е скапо јагнешкото, но за разлика од јунешкото е поевтино. Не сме задоволни, ниска е цената. Зопта, концентратот, люцерката се поскапени 100%. Многу е слаба потрошувачката. Некако помош нема, никаква субвенции не се дадени, не се исплаќа. Јас имав 120 глави овци, сега имам уште 30. Сега ќе ги продадам. Не се исплаќа, велат продавачите на сточниот пазар во Битола. Цената на килограм јагнешко месо во месарниците ова година достигна и до 460 денари. Дел од граѓаните ќе ја запазат традицијата јагнешкото месо да се најде на великденската трпеза во зависност од буџетот. За некои пак е премногу скапо. Се е спремно, го чекаме денот, јагнето спремно, малку колку традицијата да се направи. Многу е скапо, со 9000 денари пензија не можам да купам. Немам да купиме, немаме средства, велат битолчани. Минатата година јагнешкото месо во месарниците се продаваше за 340 денари по килограм. А сега нешто за здравието. Медот е корисен и здрав за секој дел од човечкото тело. Во антиката медот се сметал за храна на боговите. Поради своите лековити својца се користел за спречување разни болести, а пак египјаните го користеле и во козметиката. Поради своите антибактериски својства, како е фактот дека е полн со антиоксиданти, медот е идеален за зајакнување на имунитетот. Покрај тоа, антиоксидантите во медот се поврзани и со намалена опасност од срцеви заболувања. Ново истражување покажа дека редовната употреба на мед го ограничува зголемувањето на шеќер во крвта и го намалува нивото на колестеролот и тигрицилири. А холестеролот во телото може да влие на мозокот и нервниот систем, поради што е важно редовно да се консумира мед, препорачуваат стручњаците. Медот може да се комбинира со топло млеко или чај од камилица, што се предизвикува ослабување на серотонин, што потоа се претвора и во мелатонин, хормонот за квалитетен сон, и овозможува поубаво спијање. Тоа ќе помогне против стресот и го подобрува помнењето. Поради антиоксидантите, медот е идеален и за чистење на кожата и телото од токсини, како и за проблеми со телесната тежина. Само заменете ги сладките со мед. Така, покрај намалувањето на желбата за сладко, се внесуваат и хранливи јаглени хидрати, што е корисно, например, при тренинг и вежбање. Сите ја прават ова грешка со утринското кафе. Што треба да избегнуваме?
Кафето е важен антиоксидант и научно е докажано дека во некои ситуации го спречува развивањето на малигните клетки. Меѓутоа, ако го пиете на празен желудник, работите се менуваат. Една чаша турско кафе, која ќе ја испиете без претходно ништо да јадите, ќе поттикне создавање на желудочна киселина. На тоа особено внимание треба да обрнат лицата кои патат од гастритис. Дури и за лицата кои немаат проблеми со стомакот, стручњаците препорачуваат да не пијат кафе на празен стомак, затоа што лачењето киселини може да направи нелагодности во текот на оброкот. Всушност, протеините кои нема да се стварат, предизвикуваат надуеност, горчина, након за повраќање, па дури и може да предизвикуваат рак на дебелото црево. Затоа се препорачува пред да го испиете првото утринско кафе, да каснете барем пола кришка леп. Ако веќе морате да се напиете каде веднаш откако ќе се разбудите, на празен стомак се препорачува барем да го разблажите со млеко. Да ги проследиме уште една соопштенијата од Њукастел и околината. Утре, понеделник 25 април, втор ден Великден, службата од 9 сатот со баљето. Вторник, 26 април, трет ден Великден. Службата исто така од 9 сатот са баљето. Нека се од Бога благословени деновите кои ги славиме со многу здравје и среќа. Ова е соопштение од нашиот свештеник Пецо Петровски во Њукастел, Австралија. Пакети за Македонија. За празни пакети може да се земите од Стив Колтовски на 49684649. А полните да ги донесите кај Стив во сабота на 7 и недела на 8 мај. Едно важно соопштение за вашата чланарина за пензионерското друштво Гоце Делчев овде во Њукастел, која треба да си ја платите по $10 по лице за да имате бесплатен ручек во сабота на 2 јули овде во нашиот Македонски културен центар. Дојдете во црковната сала секој понеделник и четврток од 10 до 1 сатот после ручек да си ја платите вашата чланарина за ова година. Исто да си обезбедите карти за бесплатниот ручек. Како што знаете, игралната група Стив Наумов овде во Њукастел почнува со тренинзи секој петок од 6 часот вечерта под раководство на нашиот редовен и долгогодишен кореограф Добре Колевски. И уште едно соопштение и важно за здравјето. Намирница злато вредна. Еве што ова треба да го јадите секој ден. Ова лековито семе многумина го дефинират како магично семе, намирница која прави мали чуда во нашиот организам. Што е тоа чија семе? Веруваме дека голем број од вас некогаш слушнале за ова семе, иако тоа постои и веќе неколку илјади години. Актеките први го споменуваат чија семето како основна храна која се користи во склоп на религиски обреди, но и во медицината. Која е основната бенефиција од чија семето? Чија билката најмногу е богата со омега-3 масните киселини, протеини и влакна, а исто така и содржи значаен број на витамини, минерали и антиоксиданти. Чија семето е одлично за регенерирање на кожата, но и за согорување на мастите, го зајакнува организмот и позитивно влијае на органите за варење. И на крајот, почитувани слушатели, на вечерашната македонска програма на сите ви се заблагодарувам и ви посакувам добро здравје, многу среќа и голем успех до идната недела во истото време. Пријатна вечер, добар прием и пријатно дослушање од мене Пеце Вртковски. Имајте пријатен ден и чувајте го вашето здравје. На сите ви благодарам што бевте со македонската радиопрограма во изминатите 60 минути и ви посакувам со нови сили и топла енергија да го дочекате утрешниот ден. You have been listening to the Macedonian program on 2NUI FM 103.7 in Newcastle in Nahanta. This is Peter Vrtkovski. Please join me next Sunday same time. Good night.